Убаво неделно утро, а уште поубаво е тоа што и овој пат се дружиме во нови 30 урбани минути. Како и секогаш, така и овој пат се погриживме да одбераме содржини кои ќе бидат доволно корисни и практични за вас, а што поточно одбравме овој пат, но знавате од краткиот преглед на денешното издание. Во новиот Урбан блок ви предлагаме неколку пијалоци кои ќе ве затоплат оваа есен. Каде да отпатувате овој октомври, изборуваме на тема биоинформатика. Останете тука. По рекламите почнува новиот Урбан блок. Во денешно време речиси сите сме под влијание на така наречениот брз и стресен начин на живот. А како да си помогнете и како да го намалите стресот? Ви откриваме во следните неколку минути низ едукативен разговор со нашите стручни соработници од Центарот за биоинформатика Ревит. Динамично живење, предизвици на работа со деца, финансиски проблеми, неостварени желби, предизвици на училиште, љубовни маки, притисок од средината. Модерниот начин на живење подразбира се повеќе стрес, и тоа во секојдневието. Со стрес се соочуваат сите возрастни групи и е буквално насекаде околу нас. Предизвик е да се соочиме и да се справиме со стресот. Затоа ние денес се консултиравме со нашите стручни соработници од Центарот за биоинформатика. Како влијае стресот на нашето здравје? Слушаме во продолжение. До сега сме едуцирани и учени дека психоемоционалната состојба не е во никој случај поврзана со органската функција, нели? Тоа се разделува помеѓу, нели, психологија, психијатрија и помеѓу, нели, органски проблем, што апсолутно е неточно. Многу луѓе може сега тука да се најдат, нели, во недоумица како е тоа, нели, така поврзано. Значи, директно се поврзани. Значи, не може да има одредена психоемоционална состојба при тоа да нема рефлексија на функцијата на органите. Исто така, и одредена механичка повреда, нели, дисфункција на одреден орган кој ќе се случи, таа секогаш дава рефлексија на психоемоционалната состојба. Така да тоа би го кажал само, нели, како вовет, нели, во оваа тема, нели, или на ова прашање. Сега кога зборуваме за стрес, имаме различни типови на стрес. Може да сме изложени на некаков притисок секојдневно. Тоа може да бидат мали работи, стрес, да. Причини што, нели, секојдневно имаме пресија, дали е од некого на работно место, дали е во приватен живот, може да бидат некои шокови состојби, непредвидени стресови. Да, акутни состојби. Еве како ова што се случи пред неколку недели, иако, нели, како што самите гледаме, цела една нација страда од веќе доживеан таков стрес. Тој стрес кај некои луѓе отпосле предизвикува депресија, кај некои предизвикува летаргија, меланхолија, кај некои панични напади, вознемиреност. Генерално... Да, тоа се проблеми што ќе се очекуваат во иднина да се случат од целиот овој акутен стрес, нели, од цела оваа состојба, од целиот овој немил настан. Веќе постојат науки кои што го проучуваат влијанието на психолошката состојба и на стресот врз човечкото тело. Постои, еве, во Украина, каде што имаме, нели, дел од нашата едукација, им постои една катедра која што се занимава со психоневроимунохемија. Тоа што значи? Психолошката состојба врз нервниот систем, врз имуниот систем, како влијае. Таа е поврзано што на почетокот сакав, нели, да ја кажам дека тоа е апсолутно, нели, рака под рака оди. Функција на орган заедно, нели, со психоемоционална состојба. Веќе има и студии каде што се докажува апсолутно дека еден стрес ја менува комплетно, го менува хемискиот состав на крвта. Значи, тоа е многу сериозно и тоа се случува во многу кратко време. Еве, последните интересни што може да се издвојат истражувања се класично. Ние денеска се потиме секој ден во различна, нели, како да кажем, во различно време. Некој се поти од топло, некој се поти од стрес. Самата анализа што се прави на потта денеска може да укаже на каков тип на стрес бил подлежен човекот во тој момент. Значи, на основа тоа све што се излачува од организмот во тој момент.
Сега, како последица на одредени стресови, многу луѓе веќе не спијат. Имаме проблем, имаме несоница. Самата несоница предизвикува физички премор и една година неспиење и неколку месеци неспиење веќе доведува до здравствени проблеми. Една година неспиење ќе доведе до сериозен пат на имунолошкиот систем. Самиот стрес делува имуносупресивно, значи го исклучува имунолошкиот систем. Сега замислете, ние живееме во свет во кој што постојано сме под стрес. Значи ние живееме со исклучен имун систем постојано. Така е, невозможно е да не се појават здравствени проблеми. Затоа на второ место или на трето место се кардиоваскуларните заболувања, односно смртноста од тој тип. Да, не е главно тоа, но е голем, како да кажам, предизвикуваш за таков вид на заболување. Сега ние за да го регулираме стресот кај било кој од нас, кај нас на диагностиката точно се гледа. Прво, дали има некој акутен стрес, дали е континуирано под благ стрес, дали има стравови, дали има панични напади, дали спие нормално, дали има преразмислување. И тоа преразмислување како симптом, како overthinking, исто така го истоштува нервниот систем. Генерално, со детална анализа на сите стрес хормони, на нервниот систем, на начинот на размислување и начинот на живот на една индивидуа, гледаме која персонализирана терапија точно би одговарала и најмногу би одговарала за тој човек, за да може да си помогне самиот. Поточно, ние однадвор му помагаме на телото да го донесеме во нормална состојба. Кога телото ќе препознае веќе што е за него идеална состојба, природно му доаѓа да си ја задржи таа состојба. Ја би дополнил само, терапијата која што се дава или што се креира овдека не делува само на функција на органите, него делува примарно, може да кажам дека делува на психоемоционалната состојба. И сега тоа може да биде друга тема како тоа делува, да го објасниме тој механизам, но да не отварам и таа тема, чисто само би го нафрлил еве како тема. Значи со носење на стрес хормоните во нормална функција, со регенерирање на нервниот систем, целиот ендокрин систем и во суштина ние на тој начин на телото му помагаме и на човекот да може да се врати во својата природна нормална состојба. Знаете, едноставно некогаш е доволно да му помогнете на човек да го смирите, да он веќе може самиот да го промени темпото и начинот на размислување, на функционирање. Во природата на човекот е да биде да го сака животот и да биде оптимистичен и да е полн со ентузијазам и да креира. Тоа е нашата природна состојба. Ние повремено од премор и од вакви некои супресии, потпаѓаме со овој начин на живот и затоа и се губиме во сето тоа. Меѓутоа, со враќање на село во нормала, повторно треба да ни се врати волја, елан. Еве, например, ќе дојде некој пациент кој што има 60 години. Тој заборава дека можеби ќе живее уште 30 години. 30 години се многу. Значи, тој има уште 30 години да види уште многу од светот, да не го боли ништо, да може да шета, да е витален. Да, квалитетот на живот не е поврзан со да се радува, да се радува. Исто така треба да се демистифицира. Така е. Значи, воедно и плацебо и ноцебо ефектот може сега на кратко само да се спомнат. Плацебо ефектот кога ние доаѓаме од болест во здравје, така условно да го дефинираме, и кога ноцебо ние од здравје одиме во болест. Тоа е исто така поврзано со нашата ментална и емоционална состојба. И проблем е што ние нашите деца не ги учиме од мала возраст дека они имаат апсолутна контрола на своето тело. Но тоа е нешто што пак може да го ставиме за некоја друга тема, да го елаборираме или да го објасниме малце поопширно. Односно да им дадеме на гледачите или на луѓето една техника или една можност да они разберат дека апсолутните како имаат контрола врз своето здравје. Во овие студени и дождливи есенски денови, најдоброто кое можете да го направите за вас е да се стоплите со некој вкусен пијалок, а затоа ние во следните неколку минути ќе ви предложиме неколку есенски пијалоци. Есента е сезона која не кани да забавиме и да уживаме во мали ритуали во своите бои, мириси и свежина. Кога температурите паѓаат, малку работи ја загреваат душата и телото, како шолја топол пијалок. Без разлика дали станува збор за утринска доза енергија или вечерна релаксација, вистинскиот избор на пијалок може да го збогати секој момент и да внесе топлина во вашето секојдневие. Еве неколку совршени примери кои ќе ги разубават вашите свежи есенски денови. Топло чоколадо со цимет.
Класичен пиелок кој никогаш не излегува од мода. Кога е збогатен со цимет, добива допир на есенска топлина и мирис што потсетува на празниците. Пенастата текстура и сладкиот вкус го прават идеален придружник за книга или филм. Особено е добар со колачиња од путер или колачиња од шлак, кои го надополнуваат искуството. Чај од јаболко и ѓумбир. Овој чај комбинира овошна свежина зачинета со арома. Ѓумбирот го загрева телото одвнатре и го зајакнува имунолошкиот систем, додека јаболкото дава благ и природно сладок вкус. Тој е совршен избор за оние кои сакаат здрава алтернатива на кафето. Најчесто се служи во свежи попладневни часови, кога сакаме освежување и релаксација. Греано вино. Есенски класик кој буди чувство на другарство и радост. Црвеното вино збогатено со карамфилче, портокали и цимет, овозможува незаборавно искуство со мирис и вкус. Особено е пријатно во вечерните часови по прошетка на ладен воздух. Често е неопходен пиелок на зимски панаѓури и собири на отворено. Зелен чај со мед и лимон. Нежно го стимулира, а воедно и го зајакнува телото. Медот му дава благост, додека лимонот освежува и ја зголемува енергијата. Идеален е како пиелок за време на пауза од работа или за закрепнување од настинка. Често се пие наутро наместо кафе, бидејќи ја зголемува енергијата без да се чувствувате тешко. Кафе со вкус на тиква. Ова е модерен символ на есента во шолја. Комбинацијата од кафе, пире од тиква, млеко и зачини, како што се морско оревче и цимет, воодушевува со својата арома. Уживањето во овој пиелок е вистинска мала сезонска прослава. Најмногу го ценат љубителите на кафе кои сакаат да пробаат нови вкусови и да ги следат сезонските трендови. Чај од шипка. Длабоко црвената боја и киселиот вкус на шипките потсетуваат на детството и домашните чаеви на нашите баби. Освен што е затоплувачки, овој чај е богат со витамин С и го зајакнува отпорот на телото. Најдобро е да се пие со малку мед. Исто така се препорачува како пиелок по прошетка или пристојн на студен воздух, бидејќи брзо ја враќа топлината на телото. Златно млеко. Лате со куркума. Овој пиелок се повеќе ги освојува љубителите на здрав начин на живот. Се подготвува од топло млеко, куркума, мед и прстофат бибер, а е познато по своите антиинфламаторни и релаксирачки својства. Топлата златна боја и екзотичниот мирис даваат чувство на посебен ритуал. Особено е пријатен през пиење бидејќи го смирува телото и умот, а во исто време го зајакнува имунолошкиот систем во студените месеци. Што и да одберете, нема да погрешите. На здравје! Есента е можеби еден од најубавите периоди во годината кога можете да одберете некоја прекрасна дестинација која што изгледа прекрасно на есен и да отпатувате. Каде ние овој пат ве водиме, дознавате од кратката видеопрошетка која следува во продолжение. Со релативно пријатни температури на воздухот, па дури и можност за пливање во морето на некои дестинации, може слободно да се каже дека Европа на есен е совршена за разгледување. Сепак, во текот на летото, обично можете да најдете гужви на многу познати европски дестинации, додека на есен е многу помалку гужва, па туристите на вистина можат да уживаат во бројните атракции. Овој период од годината е добар за поактивно патување, но има и доста предлози за оние кои се љубители на плажи. Например, Турција, Португалија и Шпанија, иако не се заборавени ниту некои грчки острови. Љубителите на гурмански производи и вино можат да уживаат во многу европски дестинации на есен, каде што во тоа време се организираат и традиционални гроздобери. Канарските острови отсекогаш биле одлична опција од средината на септември до средината на декември, кога се достапни подобри опции за летови и има помалку гужви, па патниците можат да имаат вистински релаксиран одмор. Еве неколку предлози во продолжение. Алентехо, Португалија. Иако долината Дуоро во Португалија, која е широко позната како вински регион на земјата, е честа опција на есен, регионот Алентехо е исто така особено привлечен во тоа време. Бидејќи се смета за рурално срце на земјата, тој нуди многу интересни атракции и активности. Главниот град во регионот, Евора, е особено интересен за посета, особено затоа што меѓу другото содржи остатоци од римскиот период, кои се дел од списокот на светско наследство на УНЕСКО. Романија. Посета на замокот на грофот Дракула е сигурно една од задолжителните атракции за многу туристи кои одлучуваат подобро да ја запознаат Романија. Сепак, оваа земја има и многу други атракции.
Свежите производи се изобилни и многу села ја зачувуваат традицијата за прославување на жетвата преку локални фестивали, за да ги представа своите производи, првенствено тикви, круши, грозје и јаболка. Имате и многу можности да учествувате во бројни многу интересни активности, како што се зачувување на спасени мечки во Брашов или дружење со овчари за време на фестивалот на млекото во Трансилванија. Добра опција е и Мајорка во Шпанија. Просечната температура на воздухот во текот на октомври на Балеарските острови е околу 20 степени Целзиусови. Па затоа не е изненадувачки што островјаните често го издвојуваат тој месец како најдобар месец во годината за посета. Есента на Мајорка е одлична за уживање во активности, како што се возење велосипед или планинарење. Исто така, туристите можат подобро да ја запознаат природата и атракциите на овој остров. Едноставно затоа што температурите се попријатни и има помалку гужва. Малта, друга дестинација што туристите најчесто ја посетуваат во текот на летото, но може да биде интересна и на есен. А особено во првите денови од октомври, кога главниот град на островот, Валета, е домаќин на фестивалот Ноте Бјанка. Покрај тоа, целиот малтешки архипелаг е особено интересен за ентузијастите за нуркање, особено за оние кои сакаат подобро да ги истражат бројните бродоломи што се наоѓаат таму, или да ја посетат Сината дупка, која е позната помеѓу нуркачите. Мадеира, Португалија. Посета на португалскиот остров кој е познат по производство на вино е секако идеална на есен. Покрај фактот дека посетителите ќе имаат можност да уживаат во периодот на берба на лозијата, во тоа време нема посебни гужви, па затоа цените за сместување се попристапни. А поради поволните климатски карактеристики, лесно може да се случи температурата на океанот да биде пријатна за пливање. Баден, Германија. Погледот на планините Црна шума и долината Рајна од Баден на есен е тешко да се опише. Не треба да биде изненадување што многу значајни луѓе, вклучувајќи и членовите на кралското семејство, го избрале ова место за релаксација и закрепнување во минатото. Термалните извори во овој германски спа центар им нудат целосно уживање на посетителите, а прошетката по прекрасно уредените патеки ќе го комплетира нивниот престој во познатиот спа центар. Шумските овошја се познати по нивната богата хранлива вредност и се одличен додаток во секоја исхрана. Нив можете да ги јадете за време на ужина или пак да си направите витаминско смути наутро. Боровинките, малините и капините се најпопуларни меѓу шумските овошја, но аронијата е таа која е најздрава. Аронијата е овошје кое до неодамна не беше воопшто проучено. Аронијата потекнува од Северна Америка и може да се најде на влажни и мочурливи места. Таа има специфичен кисел вкус кој ја собира устата. Аронијата се јаде како додаток во исхраната или пак може да замени и цел оброк. Има извонредни лековити својства, а древните индијанци го користеле за приготовка на многу разни лекови и други состојки кои секојдневно ги употребувале. Според најновите истражувања, аронијата е одлична во справувањето со слободните радикали во организмот. Црните топчиња полни со лековит нектар, налик на боровница, со благо киселкаст вкус сличен на дренка и невообичаена арома која посетува на онаа на рибизлите. Се вистинска витаминска бомба. Ја јакнат потенцијата, го лекуваат срцето, го регулираат крвниот притисок, ги закрепнуваат крвните затови и го топат холестеролот. Аронијата се нарекува и храна на иднината, бидејќи има исклучително лековито дејство за човековиот организам. Ефикасно прочистува од штетни состојки и тешки метали и затоа е многу корисна во превенција на малигните заболувања. Некои истражувања покажуваат и дека има антиканцерогено дејство, бидејќи ги напаѓа малигните клетки на туморот на бели дробови, дебело црево, дојка и црн дроб. Како моќен антиоксидант, аронијата го спречува создавањето на слободни радикали, го забавува процесот на старење и помага во спречување на развој на хронични болести. За аронијата голем број стручни лица ќе кажат дека е иднина на здравието, поради незината голема лековита моќ врз човековиот организам. Посебно сокот од аронија се користи како природен лек, и тоа секако не е без причина, бидејќи за придобивките од истата зборуваат многу пријатни искуства. Аронијата ефикасно го прочистува организмот од штетни супстанци.
Представува одлична превенција од настинки и ја подобрува циркулацијата. Влијае врз големување на енергијата, а одлично влијае и на системот за варење. Го нормализира притисокот и го подобрува имунитетот. Ова се само мал дел од придобивките кои би ги имале од конзумирање на овој производ. Она што е најважно е дека е препорачлив и погоден како за деца, така и за возрастни луѓе. Може да се користи свежа, во чаеви, во житарици, како додаток во кремови за палачинки, сладки пити како и сок или да се приготви како джем. Се користат и суви, а и замрзнати плодови. Сокот од овошје на аронија ја подобрува циркулацијата, действува детоксично и антисептично, има благопријатно дејство врз тироидната жлеза, го намалува нивото на холестерол во крвта, има диуретичен ефект, а поради високата содржина на витамини, аронијата е идеална билка за зголемување на имунитетот. Сокот од аронија може или да го купите или да го направите. Тој се конзумира во многу мали количини, затоа цената за истиот не би требало да ви представува проблем доколку го купите. Но без разлика на тоа, треба да се потенцира дека малку зголемената цена во споредба со останатите сокови е целосно оправдана, токму поради неговата моќност. Ако одлучите сами да си направите сок, нема да сгрешите, бидејќи постапката е многу едноставна. Кога ќе созрее аронијата, најдобро е прво да ја замрзнете, и тоа во пакување од 1 кг. Од 1 кг аронија се добива околу 700 мл сок, а понекогаш и помалку. Аронијата добро поднесува ниски температури, па така замрзнувањето не влијае врз нејзиниот квалитет. Замрзнувањето има уште неколку предности. Кога се одмрзнува аронијата, станува уште посочна со повеќе сок и помало астрогено дејство. Вака, одмрзнатата аронија е добра за правење сок. Сокот е најдобро да се подготвува од целосно одмрзнат плод кој ќе помине низ машина за мелење на месо или преса за цедење. Па ќе се процеди со што ќе добиете матичен сок од аронија, или како што некои го нарекуваат ладно цеден сок. Веќе неколку пати досега споменавме дека најдоброто за нас и нашето здравје секогаш доаѓа од природата. А нашето поднебие е навистина плодно и богато со производи кои важат за вистински витамински чуда, како што и аронијата. Па затоа сме сигурни дека веќе ја вклучивте и неа во вашето секојдневно мени. Тука го завршуваме нашето денешно дружење и сигурни сме дека и овој пат останавте со нас до краја, за тоа се заслужни денешните содржини. Но доколку не пропуштивте, можете да го погледнете репризното издание во сабота или пак да го посетите нашиот YouTube канал. Ние се гледаме повторно следната недела, а до тогаш не заборавајте да бидете урбани.